Слободата не треба да биде ничиј плен за победа на изборите. Интеграцијскиот процес за Македонија е генералниот имунитет на оваа држава. Ако не постои интеграцијскиот процес, ние сме на милиметар од растурање на оваа држава. Зошто оваа владеачка гарнитура, мислам пред се на СДСМ, не успеа да ги валоризира овие за вас успешни политики? Бевме прескромни или малку се фале. За тоа ни замеруваат буквално сите. Меѓу повеќето забелешки и ова. Затоа што бевме навикнати на едно време друго, кога имавме постојани паради. Што е она што сега одеднаш ве обедини? Главниот столб на успешноста на Пржинскиот договор е господинот Ахмети и јас. Мене многу ми сметаше последното политичко позиционирање на македонската опозиција во врска со речникот што почна да го оживеат, речникот од 90-те години. ДУИ влегува во политика како бивша герила. Бивша герила кога влегува во политика, мисли дека оние се закон, оние се морал. ДУИ 2024 и ДУИ 2002 имаат огромна разлика. Дали сме жртви или поданици на оваа нова моќ на поединци? Се надевам дека не сме. Сакам да верувам дека не сме, тоа не е доволно, бидејќи не е доволно само да се верува, туку треба да имаме и представа и за реалноста околу себе. Ново издание на Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.